Пратеникот на ВМРО ДПМН Горан Манојловски обвинува дека бил жртва на полициска тортура. Утрово на пат кон собранието, на влезот во скопската населба Ѓорче Петров, ја послушал наредбата на полициската патрола и застанал покрај патот. Вели дека иако се легитимирал дека е пратеник, сепак полицајците грубо, како што тврди, му наредиле да излезе од автомобилот. Грубо ми наредија да го изгасам возилото, го изгасив и им покажав легитимација дека сум пратеник. И ги прашав што е проблем.